со репроценката, не имот која што е почнато во позадина и која што е врши Обштинската даночна администрација, не значи само зголемување на ставките на плаќање на данок на имот на граѓаните, меѓутоа тоа има и една поширока основа. Прво треба да кажеме од каде потекнува се тоа. Со промената на законот за данок на имот, кој што го донесе владата во 2021 година, обврска е на секоја општина да направи репроценка на имотот на секој 4 години. Последната репроценка која што општина Прилеп ја правела на територија на која што е надлежна е во 2009 година. И имаме граѓани кои што се во навистина непосредна, кои што се во неправилна, незавидна состојба, затоа што дел од граѓаните кои што направиле проценка на имотот во 90-тите години плаќаат исклучително ниски суми на данок на имот, а додека вредноста на нивниот имот во препродажба е на денешна пазарна вредност. И тоа ги доведува во на незавидна ситуација. Оние граѓани пак кои што извршиле купа-продажба или добили во наследство имот кој што се случил после 2009 година и на кој што проценката е со зголемена вредност, односно со денешна пазарна вредност. Со оваа репроценка на имотот, на сите имоти, во зависност од зоните кои што се 6 во на ниво на град, ќе се направи едно изедначување на плаќањето на данок на имот. Затоа ова би требало да добие на поширок публицитет, односно граѓаните да знаат за што се работи. Имено, низ пластичен пример, ако двајца соседи во иста стамбена зграда, колективна, едниот плекел 150 денари данок за имот, а другиот извршил, односно го стекнал имотот после од 2009 година, односно или во последниве години, плаќа некаде 700-800 денари данок на имот. И тие двајца се во неравноправна состојба. Согласно уставот и позитивните закони, секој граѓанин треба да има равноправност пред сите во сите области на живењето, односно и во оваа дејност, односно во плаќањето на данок на имот, и со оваа репроценка на имотот ќе се изедначи и оние кои што плаќале исклучително ниски суми ќе дојдат на денешната вредност на данок на имот, таа е 0,10% од проценатата вредност, што значи дека пак сега за овие граѓани кои што нивниот имот е проценет на пониска вредност, ќе имаме зголемување на вредноста на имотот. Со тоа добиваат и како да кажам, семејниот буџет добива на вредност затоа што нема повеќе станови од под 10.000 евра, сите имаат зголемена пазарна вредност, така и граѓаните. Ако некогаш еден стан бил проценет на 1.000.000 денари, на неговата вредност сега има конечната, односно пазарната вредност, која што знаете, на пазаров сега се движи од 650 до 750 евра и ќе добие таа вредност. Сега, кој е и поширокиот интерес од ова што се прави? Може би за буџетот на граѓаните ова ќе значи им дополнителни трошоци, меѓутоа тие се минимални, изнесуваат по 200 или по 300 денари плюс на оние граѓани кои што имале годишно, кои што имале помала, односно помала проценета вредност на нивниот имот. Сега со оваа репроценка, значи, воведуваме во една чување, секој имот кој што се наоѓа во одредена зона да има иста ставка на одонечување, односно вредноста на објектот во зависност од површините да биде на исто ниво, и со завршувањето на оваа репроценка би го добиле тоа. Што значи исто за буџетот, односно за основниот буџет на Општина Прилеп. Со репроценката, даночните административци веруваат дека ќе се зголеми данокот на облог, на имот, за околу 30 милиони денари. Што значи ова за граѓаните? Тоа значи дека основниот буџет, кој ќе се креира во наредни години, согласно ова зголемување од репроценката на данокот на имот, ќе биде зголемен и основниот буџет на Општина Прилеп. Основниот буџет и неговото зголемување пак значи поширок јавен интерес, односно со тие средства кои што би се прибрале од данокот на имот, ќе се изработуваат приоритетни проекти кои што се од обществено и од јавно значење за граѓаните на Општина Прилеп.